Многу, многу ценно наблюдение за това, че може би дял от политичката елита на Македония не иска да бъде част от Европейския съюз. Това означава, че всъщност односът към България се инструментализира. Се инструментализира. Апсолутно се инструментализира и, за жал, според мене, не е само дел од политичката елита, него голем дел од политичката елита, која е присутна во сите. Знаете, кај нас, иако има обиди да се направи јасна дистинкција за она што е Европски фронт во смисла владеачките партии, моментално СДСМ, ДУИ, помали партии се за Европска унија, опозицијата е против Европска унија. Не, јас мислам дека поделбата не е таква. Мислам дека постојат струи во сите политички партии кои се за Европска унија и постојат сериозни струи во сите политички партии кои не се за Европска унија, вклучително и владеачката партија, ама се користи затоа што, нели, ВМРО е опозиција и кај нас тоа така се сваќа прилично површно, штом сум опозиција, јас можам да критикувам за се и сешто, па јавно полесно е за ВМРО-ДПМНЕ да вика ние сме против, иако и тие за нивни стандарди досегнаа прилично ниско ниво на антиевропско расположение, што де факто никогаш немало толку јавно и јасно изразено антиевропско расположение, на кои совршено се прикачуваат, се вклопуваат истите такви струи во владеачките партии, кои исто така не се за Европска унија, ама не смеат тоа јавно да го кажат, бидејќи се власт. И јас мислам дека не би имало многу разлика да беше обратна ситуацијата, хипотетички да кажеме во оваа ситуација, ВМРО-ДПМНЕ да беше власт, а СДСМ, мислам дека во однос на не за Бугарите во влегување во преамбулата на Уставот, мислам дека потполно иста реторика би имале определени струи во СДСМ, како што се случуваше, на пример, во време на власта на ВМРО-ДПМНЕ и некакви обиди кои ги правеше за времето на Никола Груевски за некакво откочување на, тогаш сѐ уште не беше решен, нели, спорот со Грција, па реториката на СДСМ не беше многу различна во однос на тоа, името не го даваме, еве така да кажеме, символично, метафорички се разбира. За жал, според мене тоа е многу сериозен проблем кој во моментов го имаме и затоа јас велам дека ставот на граѓаните и во однос на Европска унија, и во однос на Бугарија е драстично различен од ставот на она што е политичка елита, што би рекла. Меѓутоа, политичката елита толку го има узурпирано јавниот простор, јавниот дискурс, што вие и немате начин како вас граѓаните ќе ви го искажат својот став, просто или како ќе биде артикулиран тој нивен став. И тоа е сериозен проблем пред се за ваквите политички партии, за политичката елита, затоа што направија, јас тоа во моите текстови го кажувам, направија сѐ за да ја стопираат државата во Европска унија, сепак поддршката е многу голема помеѓу граѓаните генерално, значи не велам македонци, албанци, не правам никаква разлика. Генерално граѓаните во Северна Македонија, поддршката за Европска унија е сѐ уште голема и јас тоа велам затоа што тие, претпоставувам, единствен спас гледаат токму во тој систем на преговори во Европската унија, спас од нашите политички елити, еве, дали може така да кажам.